Кога дава Госпо, и од баџа дава. Чита Александар Станојков. Си бил еден маж и една жена. Мажот бил многу мрзлив, а пак жената била многу работна. Дотаму мажот што бил мрзлив, што дури леб кога јадел, сакал жената му да му го клава в уста. Е, на таков чоек, есапи сега за друго што можел да работи. Сета работа била на жената, таа да работи и куќата да ја гледа, на мажа џепрлак да му дава, царската вергија да плаќа, мажа си да го облечува, опинци да му купува и куќата да ја гледа. Многу години се така што живееја, при се што го учила и го наближувала да се остави од таа пуста мрза и да биде и тој домаќин. Арно ама, нели, толку му бил даро, што да прави сиромав? Белќи и тој сакал да работи и домаќин да биди, да не го бреца жената му сеедно, арно туку, коа не му идело од срце да вати работа, што да прави? За се го пизмела жената, коа да го видеше оти го мрази, илја коа да го видеше да лежи во дворо на плеќи под крушата што ја имале и да чека да му паѓаат круши в уста. Затоа најмногу го пизмела и го карала, дури и го клоцала и го мунзосувала. Ах, ах, Господ да те отепа, море, мрзло, мрзло, да што е ова чудо од тебе што го нема на белега, века, ни у турско, ни у каурско. Море, море, никакви, кој лежи како тебе на плеќи да чека круши да му падне од Бога алвица? Што беше таа пуста мрза твоја што ти ја нарекле на треќата вечер? Ама ете ти круши два паднати до тебе, вати си со рака и клај си в уста. Поминале многу годиња што го трпила жената тој пусти маж и се туку се надеала да ја остави таа пуста мрза и да биде и тој домаќин. Арно ама, волко ако си ја остаа ќутта, да и тој да си ја остави мрзата. Море, остаја таа пуста мрза, бре, никаквику, му велела. И стани работи за да печалиш нешто, ти старост иде и треба да имаме нешто за стари дни. Ами вака со лежење зар чекаш од баџа Господ да ти дај, ха? Ако сака Господ, жено, да ме обогати, и од баџа дава, а, домаќинко, а? Ами како мислиш ти? Од кога го ислуша жената, си кроја еден маривет. Ја да го разработи, ја да го нема. И зела една вреќа, та пошла в планина и ти наваќала змии и смокои, гуштери и гуштерици, и му се качила на куќа, та му истурила од баџа в куќи кај што лежел тој, и се засолнала зад мала врата да види што ќе прави. Дали ќе стани за работи, дали ќе лежи да го јадат змиите. Ами, коа да му работел ксмето на мрзливио? Жената му змии му пуштила од баџа, нему му се сториле алтани и си собрал. Та коа дошла жената, е се повалил. Е, жено, виде оти коа сака Господ да дај и од баџа дава. Ете ми еден куп алтани ми пушти Господ, ела земи и биди богата од сега навамо. Коа видела жената му, на големо чудо беше станала и тогај дури беше поверувала оти секој си е со ксмето што му е определено од Господ.